судена во Гевгелиски суд, а судиката денеска е судика на апелационен суд и ја пратам кариерата како напредува. Трето, ама сега не можете вака. Значи, ве замолувам. Ве молам, вас ке ви биде корисно. Само уште две реченици. Колеги. Не сакате да чуете. Само две реченици. Ве молам, господја Белиновска, да завршите со една реченица. Ве молам. Само две реченици. Гледам дека бурно реагираат колегите. Завршите, ве молам. Сакате поише да биде напишано, така? Ќе го продолжи господја Велиновска со завршната реченица која ќе обезбедите. Па реагирате од две реченици. Кога ќе обезбедите ред и мир? Не се Господине Макредули, значи не сме на пазар? Е, не се однесувајте така. Што е ова? На што личи ова? 10 минути пауза да измирите нервите сите. Ама зошто? Противно ќе ја прекинам надзорната расправа. Ама кој ги смирите нервите да се однесувате со елементарна пристојност со домашно воспитување? Кој е пристојно? Срамота. Завршна реченица. Кој ми прави зашто 5 минути пауза? Ама дајте ми само една реченица да завршам. Ама немојте, ве молам. Ве молам. Ве молам. Ама ве молам, ве молам. Господине председавач, еве ќе си отидам, нема да кажам, ќе напишам. Еве ја слободата. Не, знае. Ме не сака да чуја. Слобода на мене. Некете, некете. Билче, сега стигнав. Стратни пајте, другарче. А? Стратни пајте. Ама нема, не сака да чујат. Сакат вистина, сакат слобода, не ќе слобода. Еве, слободата. Микрофон.